Сојузот на синдикати на Македонија поднесе предлог до Министерството за труд и социјална политика и до пратеничките групи во Собранието за измени на Законот за минимална плата, според кои се бара зголемување на минималецот на 18.000 денари од јануари 2022 година. Порастот на трошоците за живот, намалената куповна моќ на граѓаните, но и усогласувањето на минималната плата дури во март согласно законот, го принудил ССМ да не чека и да поднесе ваков предлог, велат од синдикатот. Од ССМ предлагаат висината на минималната плата да не биде пониска од 60% од просечната месечна нето плата повработен во последниве 3 месеци, а платите на сите работници да се усогласат со порастот на минималната плата согласно предложените законски измени. Во изминатиот период со покачувањето на минималната плата на 15.200 денари се зголеми, тоа е борете, ние го поздравивме, но во исто време не се случи зголемување на платите и на останатите категории на работници кои не се на минимална плата. И тогаш добивме на место 30.000 работници во државата кои што добиваа минимална плата, во моментот да имаме над 120.000 работници кои добиваат минимална плата. Со цел да не се случи тоа, ние предложивме да со порастот на минималната плата растат и платите во останатите, кај останатите вработени согласно закон и колективен договор. Од организацијата на работодавачи не се согласуваат со предлогот на ССМ за зголемување на минималецот на 18.000 денари. Според нив се работи за вештачко и политичко покачување со одобрение од власта, зашто постоечката минимална плата е повисока за 50% од предходно и следното покачување би предизвикало отпуштање на работници и намалување на продуктивноста. Сметаме дека законското усогласување на минималната плата секоја година со порастот на трошоците на живот, значи со инфлацијата, со порастот на GDP и со порастот на просечна плата, за овој период до крајот на мандатот на владата дава реални основи за достигнување на износот до 18.000 денари. Значи, воопшто не е потребно вештачко и политичко покачување, бидејќи тоа ќе предизвика негативни последици. Зголемувањето на минималната плата нема да има негативен ефект врз компаниите и државата, велат од ССМ. Според нивното истражување, зголемувањето не довело до отпуштање на работниците, ниту до кратење на платите, туку до зголемување на мотивираноста и продуктивноста при работењето. Но од организацијата на работодавачи тоа го демантираат, повикувајќи се на анализата на Меѓународната организација на трудот, според која преголемиот износ на минималецот доведува до урамниловка, зашто неколку категории работници од јавниот и приватниот сектор добиваат исти плати, а тоа ги демотивира добрите работници. За предлогот за зголемување на минималната плата од јануари, од ССМ веќе разговарале со пратеници од парламентарното мнозинство, од каде добиле ветување дека ако измените на законот за минимална плата стигнат во собранието, ќе бидат поддржани.